Најновата и најсовремена метода на исцртување веги од сега достапна и во Штип. Станува збор за усовршен начин на познатото јапонско исцртување на веги, кое Сара Стојановиќ го научила во елитната академија на Бранко Бабиќ во Белград. Што сум овде во Штип да вам покажам. Дојдов во Штип да ви ја покажам нашата метода на исцртување на веги. Микроблејдингот кој јас го правам е исцртување, односно пополнување, за да се добие резултат на природни веги. Процесот трае отприлика 1 час, но сѐ зависи од типот на кожата, односно како таа го прима пигментот. Зависи колку треба да се доцртува. Според тоа може да трае и малку подолго. Многумина микроблејдингот го мешаат со класично тетовирање, но всушност се работи за две различни работи. И исцртавамо длаку. Исцртуваме влакно по влакно. Секое влакно го полниме со пигмент и така, кога погледнеме, добиваме резултат на влакна. Треба да се постигне тој природен резултат на правилни и симетрични веги, за да клиентот биде задоволен. Правилних симетричних обрва да би муштерија била задоволна. Сите заинтересирани Сара можат да ја контактираат на повеќе начини. Ја имам Инстаграм страницу, Фејсбук страница. Јас имам Инстаграм страница како и Фејсбук страница, но може да ме добијат и на мојот контакт телефон 077 646505 за да се договориме и да работиме. И да се договоримо, па да радимо. Инаку, Сара по завршување на академијата работела во студиото на Бранко Бабиќ во Белград, каде техниката комплетно ја усовршила и е спремна и овде да разубави голем број на девојки.